Јас сум волшебната комета, а Цветко одлета во вселената и не знаеме дали ќе се врати. Јас сум Цветко. Ќе се врати. Вселената. Дали во вселената се мијат рацете? Како не, сегде се мијат рацете. Здраво, учителки! Е, да, леле, ќе заборев, учителкиве, да, овде ни се учителкиве. Здраво. Добре дојдовте. Како сте? Добре ве најдовме. Ние, еве, се забавуваме по дома, на Цветко му е малку досадно, ама нормално знам дека сега вие од кој ќе ни кажете што има ново и кој ќе ни го држите нашиот прв час, Така. ќе ни биде позабавно. Сигурно. Така? А вие, драги деца, подгответе се затоа што нашите учителки сега ќе го одржат нивниот час. Повелете. Така, вие го најавивте распоредот на часот, Цветко и Лина. Меѓутоа не кажавте дека првиот час ќе биде што и кој се може да ни го загрози нашето здравје. И, колку возбудливо е тоа, а и Потоа ќе оди штедењето, меѓутоа најважно од се е како да се заштитиме и што се може да ни го загрози нашето здравје. Така е, учителке, зашто без здравје нема ни штедење. Нема ништо, ни штедење, не можеме ништо да работиме, да функционираме. Ние овие два дена зборувавме за вирусите и бактериите, дека се многу опасни за нашето здравје. Имавме и вежбички некои како да се заштитиме и како да ги миеме рацете. Дали, Цветко, ти научи веќе како да ги миеш правилно рацете? Да, јас рацете ги мијам можеби преку 20 пати во денот. Супер, браво. Само трошам многу вода, тоа е проблемот што кога ги мијам рацете постојано чешмата тече и по 20 секунди ги тријам рацете со сапуница и мислам дека трошам многу вода. Па Е, тука треба правило едно да се почитува. Штом ќе ги намокриме рацете со вода, зимаме сапунче, затвараме чешмата, па ги триеме, ги триеме, затвори чешмата, за да се штеди вода. Па отпосле, ете така. Ете го и штедењето, тука ќе го начнеме. Нешто друго што може да ни го загрози здравјето? Дали вие имате нешто на ум? Не знам, па, може да ни го лошата исхрана, Така. лошата храна. Лошата исхрана, расипаната храна. Да, и Така? Да, да. Се што се готви и дома, треба да се внимава како ќе се чува. Така. А родителите треба да внимаваат па на роковите на производите кои што се купуваат во различни маркети, да не биде рокот одминат. Така е. Затоа што може да се случи повреда на нашето здравје. И следно нешто што може, да не одиме многу подалеку, Не знам. треба да бидеме внимателни каде и да сме, да се грижиме за нашето здравје од различни повреди. Така. Аха, Така? Да, да, од различни Вие, повреди. децата, секогаш треба да бидете внимателни. Кога сте на улица, кога одите по скали, кога се качувате во лифтот, исто така внимателни да бидете. Кога играме дома, кога играте ќе се заиграме дома, можеме да се повредиме Ете и дома, така, да, да. различни ситуации кои што може да ни го повредат нашето здравје. Меѓутоа, јас знам дека сите деца се умни, послушни и знаат како да се однесуваат, знаат да се грижат за себе, затоа што грижата за себе е најважно нешто во нашиот живот. Така е, Така е. учителке. Така. И сега како да одиме понатаму? Да видиме како Лина, кога си болна, некогаш си била болна, Сум била како се болна. чувствуваш? Прво нешто, што чувствуваш кај тебе? Па, прво, знам дека не се чувствувам убаво, не сум среќна, ми се губи насмевката од лицето и сум така натажена, вака правам со вегите и викам, Јас многу може ми е да кажам, тешко. Јас губам апетит. Некако го губам апетитот и не ми се јаде и чудно. Да, и друго, и кога се движам, се движам вака полека. Немаш енергија. Немам енергија и ми е, не ми е убаво кога сум болна, многу сакам кога сум вака здрава и кога сум насмеана. Може ли ние сега да нацртаме на нашата табла? Може. Кои промени се случуваат на нашето лице кога сме болни? Тажни сме. Тажни. За да го нацртаме лицето, ќе употребиме една затворена кружна линија. Да. Да ги нацртаме и очињата? Да. Уште една затворена кружна линија. Така. И уште една. Внатре помала. И сега имаме една отворена кружна линија. Така. Го нацртавме тажниот лик. Е, баш ваква сум кога сум Таква болна. си, Лина? Да. Може сега со друга боичка да нацртаме еден налутен лик. Да видиме какви линии таму можеме да употребиме. Еве со жолта боичка. Ајде. Тека, вака само да го Не можам со ракавиците. Добро, Елина. Цветко. Една голема кружна затворена линија. За очите, уште една кружна затворена линија. Кружна или налутен? Налутен. Вака да биде коса? Коса за вегите, вака се налутен. Така. Може јас ушите, може јас ушите. Ајде. Кругчињата вака. Ушите. Така. Ајде. Еве ги ушињата. Затворена кружна. И јас предлагам за устата една искршена линија. Така, ваква. Ето така. Ау, малку со очињата вака гледа наљутено. И уште малку веги во овде вака. Може. Така, густи, густи веги, е, вака. Чекај, да нацртаме и Прави линии, нацртавме и прави линии. Се ова, другарчиња, ние што го направивме на нашата табла, вие исто можете дома да го вежбате на тацна со брашно. Еве се. Еве сега. Со брашно? Ај, вие? Со брашно, на тацна, на послужавник некој и да видите тоа колку интересно изгледа. Брашното се распоредува на секаде. И со нашиот прст цртаме. Слично како на тач таблата. Еве вака. И можеме тука да ја нацртаме емоцијата. Ај, вака да кренеме. Аха, Да, да, може? Се гледа, се гледа. Се гледа. Вака и вака. За друг лик, само треба да се протресе. Кој нас снима? Еве. Еве вака. А и брашното може да се искористи подоцна, така? Може. Да си направиме Направивме со кифлички. Внимателно, Ми се растури. Да. Лина, Лин. Ете така. Тука можеме да ги цртаме и линиите. Права, крива, искршена. Се е тоа дозволено и многу едноставно. Еве. Само да не се истура брашното, како Само Лина да не што се го истура, истури, а потоа затоа ќе што кажеме зашто можеме се да го употребиме потоа брашното. Гледа се гледа. Еве вака. Така. Другарчиња. И па на толку брашна што имаат луѓе во дома, може вака креативно да се изразат. Може, баш така. Исто така за линиите, кога сме веќе тука, ќе ви покажам една игра со една обична волница. Сите тоа го имаме. Ќе си исечеме различна должина на конци и можеме и тука да ги покажеме линиите. Кружна, затворена. Разни форми да се прават. Разни форми. Може јас да направам? Може. Еве, еве, ќе и направам, помали. Ќе направам триаголник. Триаголник, така е. Триаголник, да. Дечињата во градинка каде што работам, тие различни форми прават. Дечиња. Еве, Лина, направиш триаголник. Ето. Браво, Цветко. Ето. Може да се игра и по големина, да се редат конците, помало, поголемо. Значи, различни активности кои што ќе произлезат од децата и од родителите кои што се со нив сега дома. А зашто е ова важно, не големина, што им прави тоа на децата, им создава да препознаваат Да препознаваат разлики во форма, во големина. Ова се математички поими кои што децата ги усвојуваат уште од најмала возраст. Истото може да се прави и со шпагети. Доколку вашите родители прават шпагети, без да видат, можете да им земете неколку шпагетки и со шпагетките да си ги правите истите форми. Може. Готвени и неготвени шпагетки. Зготвени шпагети. Па и незготвени, исто вака, како стапчиња, можеш во различни форми да си ги правиш. Може и букви да пишуваат. Интересни работи може да произлезат, какви игри се може да произлезат од се што поседуваме дома, што имаме. Да, додека сме дома, навистина. Да го користиме природниот материјал. Така е многу лесно и едноставно и секој може да си го дозволи тоа. Така е, така е. Но никогаш да не заборавиме, другарчиња, како ги изразуваме емоциите. Да бидеме свесни за тоа што чувствуваат и другите околу нас, што чувствуваме и ние. Кога сме болни, најважно од се е да сме свесни за тоа, да ги информираме родителите дека имаме промена во нашето тело, да отидеме на лекар и да почитуваме се што ќе ни каже докторот, да останеме мирни во нашите креветчиња, да мируваме, да јадеме здрава храна, да ги примаме течности, многу чајчиња, да ги примаме терапиите, тоа што ќе ни препише лекарот. И така само можеме да оздравеме. И бргу да се вратиме на нашите активности, дали е тоа игра или забава. Тогаш кружна линија, уште една кружна. Ќе бидеме весели и среќни. Среќни. Да видиме некое детенце да не не бара, некој слушател, гледач. А вие, драги деца, можете слободно да се јавувате, некој од вас да ни се јави, да ни каже некоја интересна игра, можеби да постави прашање или нешто слично. Така. Да. Додека трае тоа, јас можам да ви ги покажам и овие етикончиња. Ова е за некој што се чувствува среќно или? Па некако се чувствувам евентуално, некако не му е сеедно, некако тажно. Тажно. А ова тажно, да видиме какво е? Среќно и насмеано. Среќно и насмеано. Сите ќе бидеме среќни и насмеани, иако сме дома со позитивна мисла, сѐ ќе биде во ред. Така е. Јас сум секогаш насмеан. Сега идеја една за игра за децата кои што се дома. Родителите, заедно со родителите, може да нацртаат вакви емотикони со различни изрази на лицето. Така. И тоа по две. Две да бидат исти. А, и да играме игра меморија. Топ. Ќе ги превртиме истите тие наопаку, ќе ги измешаме. Значи, правите исти емотикончиња со две исти Две со иста емоција. Емоција. Така. И ги превртуваме. Ги превртуваме. И одлична игра. Ова можеме да го играме, Лина. Ајде. Ајде да го играме. Може додека ние го играме ова да пуштиме што е следна епизода на Петко? 5 плюс? Не? 5 плюс епизода. Не, јас Ајде да поиграме, Лина. Кој е прв? Кој е прв? Ајде. Чека, ајде да играме, да покажеме прво како е ова. Срце. Не, различно. Уплашен? Уплашен! Сега сум јас. Браво, Лина. Намрштен? Намрштен? Не. Не, пак ќе те победам. Срце. Ака. И срце. Лале, Лина, сега сум јас. Срциња две, срциња две. Насмеан. Ист. Не, не, ист. Насмеан и тажен. Намрштен. Леле, намрштен. Ме победи. Те победив. Дечки, јавувајте се затоа што јас ќе изгубам од Лина. Телефонскиот број е 025119857 и 025119859. Лина, сега тажен. Тажен! Ти си пак на ред. Браво, Цветко. Јас сум на ред. И Лина, победникот е... Победникот е Лина. Честитки! Впрочем, како е секогаш. И за Цветко, затоа што издржа во играта. Честитки. Ич не ми е драго, ич не ми е драго што губам. И сега јас да се вратам на секојдневието наше, да не се плашите, ова е едно симпатично вирувче коронче. Ова можете да го плетете. Не е заразно. Ова е за играчка. Опасноста да ја претвориме во игра. Така. Јас вчера имав инспирација голема и напишав песна. Корона, корона, насекаде врева. Секој сака некаде да бега. Дома за сите е најсигурно место. Бидете внимателни, мијте ги рацете често. Често, одлична песна. Некој се јавува. Ајде. Ало. Ајде. Ало, здраво, кој е? Здраво. Здраво. Ало. Пак не слушаме. Да не имаат напишано прашање? Уште еднаш, мислам дека нешто слушнав, уште еднаш те молам, повтори го прашањето. Читај. Сигурно има некој напишано. Ништо, тогаш ќе прочитам некоја порака што ми пристигна на социјалната мрежа. Многу прашања ни стигнаа, другарче. Значи, ми стигна порака од Германија, од Веда и Бистра. Тие не гледаат секој ден. А ги знам, Веда и Бистра ми се другарки. Да, поздрав до Веда и Бистра. И прашањето е, дали и ние во Германија треба да ги следиме препораките исто како овде, во Македонија? Па да, секаде. Каде и да се, препораките се исти. Да, јас мислам дека исти се препораките, дека не е важно во која држава си, затоа што опасноста од вирусот е насекаде подеднакво иста. Насекаде подеднакво иста, мијте ги рацете, седете си дома и сѐ ќе биде во ред. Поздрав до Веда и Бистра. Веда и Бистра, поздрав. А јас сакам уште еднаш да изиграме играта Меморија, додека ја играме, вие може да си се опуштите со една епизода на 5 плюс. Која е епизодата, Петко? Цветко? Цвеќето што зборува. Со епизодата Цвеќето што зборува. Се гледаме за кратко. Ајде, Лина, да те победам. Ајде. Ајде. Ајде да видиме. Ајде.